кои ќе бидат конкретните работи кои што младите ќе ги почувствуваат од новиот закон за планинско учество? Очекувам дека со новиот закон младите дополнително ќе бидат интегрирани во самиот систем, да не треба да зависи од добрата или од лошата волја на одреден функционер дали сака да ги вклучи или да не ги вклучи. И драго ми е што првенствено законот ќе регулира едно советодавно тело, каде што на иста маса ќе бидат младите заеднички со представници на институциите во делокругот за млади, каде што заеднички ќе седат и ќе решаваат за проблемите и решенијата кои што ќе треба да се донесат конкретно за младите. Го спомнавте советодавното тело, а исто така во законот стои национално представничко тело. Представничкото тело ќе биде уредено од сите младински организации, каде што тие ќе предлагаат предлози за советодавното тело. Што значи дека представничкото тело повеќе ќе има во насока да ги интегрира сите младински организации, односно сите младински организации да бидат на една маса, да одлучуваат заеднички кои ќе ги представува во тоа советодавно тело. Тоа национално представничко тело ќе се формира со 2/3 од регистарот на организации, кој што регистар ќе биде воден од Агенцијата за млади и спорт. И тука стои дека Агенцијата за млади и спорт ќе одлучува за формата, содржината и начинот на водењето на регистарот. Моето прашање од тука е дека во законот многу сувопарно е наведено што значи младинска организација или што значи организација за млади, а со самото тоа што агенцијата ќе го води целиот регистар, дали мислите дека се остава простор за манипулација од страна на агенцијата за основање на тоа представничко тело? Спорт, јас како директор на агенцијата за млади спорт, заеднички со останатите представници во владината група, исто тука е клубот на пратеници, младинскиот клуб на составен од млади пратеници, и секако и невладениот сектор, невладените организации кои што секако исто како една работна група, разговаравме многу долго за ова и имавме различни ставови по сето ова, но како и да е, сметам дека треба заеднички да изградиме став кој што ќе биде во интерес на младите. Ниту јас како директор, ниту било кој во агенцијата за млади спорт, ниту било кој од владината група, представници од владината група сака во најмала мера да се изманипулира нешто од сето тоа. Да, јас се согласувам, колку што е по-детално и по-прецизно наведено и колку подобро се знаат ингеренциите на секој еден од нас, толку се остава помала шанса за нешто да излезе надвор од контекст, нешто да излезе надвор од она што е планирано, но како и да е, ќе треба да работиме на сетото. Младите од другите региони кои што не доаѓаат од централното подрече ќе бидат минимално застапени во ова национално представничко тело, имајќи предвид дека огромен бројот младинските организации ќе доаѓаат од централното подрече, поточно од Скопје, и нормално дека со 2/3 оние ќе го имаат мнозинството во тоа национално представничко тело. Пак како сите младите од другите региони ќе бидат засегнати? Сите одлуки кои што ги носевме конкретно за законот мора да се донесат со консензус. Односно, еден човек од работната група, ако не се согласуваше со нешто, ние повторно разговаравме, дебатиравме и баравме начин како да го решиме тоа. Тешко е, во работната група создадена од толку членови, тешко беше ние да се договориме, а камо ли со останатите, со сите млади кои што делат различни ставови и мислења околу законот, како и да е. Презентиравме еден широк концепт и мора да се задржиме на таа патека, дека овој концепт е широк и дека секој мора да си го каже своето мислење и секое мислење е подеднакво вредно и подеднакво треба да биде земено во предвид за да дојдеме до идеалното решение. Продолжуваме се следно, сакам да поразговараме малку за буџетот на Агенцијата на млади спорт. Јас како што можев да видам за 2019 година буџетот кога ќе го ставиме во евра е околу 9 милиона, нешто повеќе од 9 милиона, а во стапката спорт се одвоени 7 милиона и 600, додека во стапката млади се одвоени само 400 000. Да, приметив дека во спорт се ставени и други расходи, тука доаѓаат и платите, предпоставувам, за агенцијата. И платите, и капиталните инвестиции, сите оно останато што е дел, некаде споредбено секторот спорт со секторот млади, со се тие додатни средства кои што се добиваат од игрите на среќа на контото на агенција за млади спорт е 8:1, некој таква пресметка, груба пресметка. Да, и сега кога го имам ова предвид 8:1 на спортот во агенцијата за млади и спорт, кој што е за млади и спорт, нели сметате дека е време да се редефинира визијата на самата агенција од аспект на тоа кога ги земаме предвид сите проблеми со кои што се соочуваат младите, па да би се направил некој по-нормален размер помеѓу тоа да биде 50-50 за млади и за спорт?
Мојот стремеше да биде 50-50, да биде 1:1, да може да младите исто ги почувствуваат бенефициите, исто како што даваме проекти и кој што ги имаме за спортот. Јас можам да кажам дека за овие две години преку 10 пати е зголемен буџетот за млади, што значи дека имаме сериозен напредок, но секако тоа не е доволно, треба да се работи уште. Се со цел со повеќе средства да можеме да работиме на по-квалитетни решенија, по-квалитетни мерки и проекти кои што ќе бидат во интерес на младите. Во текот на вчерашниот ден ја промовиравме мерката Младинска картичка. Откако ќе заврши целата промоција, односно со давањето на првите картички на млади на 1 јули, започнуваме со уште два големи проекти за млади, каде што дополнително ќе треба да се има законски промени во одредени закони, не во Агенцијата за млади спорт, не во Законот за спорт или Законот за Сдруженија граѓани, туку закони кои што ќе генерираат дополнителни средства за младите.